По некоја случајност, лицето што ги превел до болницата, кога видел дека нашиот син е почина, тој бил во шок, бидејќи тој го превезел до болницата. Видов неколку деца трчаа од кај дискотеката, јас излегов од колата и они само велеа: "Чичко, може ли да не превезеш до болницата?" Јас се реков: "Може", и ги отвори вратите, тие сами влегоа во колата. И вашиот син го запомнав, бидејќи цело време во ретровизорот го гледав неговиот лик. Ми остана во сеќавање. И само неколку од момчињата велеа: "Чичко, може ли побрзо да возиш, бидејќи тешко дишеме?" Јас колку што можев возев побрзо, само гледав во ретровизорот да видам дали се уште при свест. Ги одвезов пред брзата помош, ги оставив. Тие беа меѓу првите што им помогнав, што ги одвезов до таму. Пред болницата немаше луѓе, тие сами излезоа од колата и се опатија на кај влезот. Во тој момент видов дека некој ги прифати и јас се вратив надзад пред дискотеката за да помогнам на кој им треба помош. Таму што се е случило, не знам, толку знам да ви кажам, ама потоцна кога видов на социјалните мрежи дека вашиот син го изгубил животот, ја бев во шок. Како е можно да го изгуби животот кога дојде од дискотеката, сами влегоа во колата, сами излегоа, се упатаја сами на кај болницата, пред влезот немаше луѓе се уште, тоа беше во првите. Што се е случило таму, како се случило, немаме одговор, ама сигурно не ми пружена помош, бидејќи го видов, тој се уште беше на болничко креве, немаше никакви изгореници, не беше исчаден. Сему што е со него, ово е ланчето кој тој носеше, тоа ме поклон од мене за ланецот е од кога заврши матура средна. Крстот му укопив кога го дипломираше и го носеше. Ланчето му стоеше, саатот му стоеше нескршен, сите документи. Телефонот кога зедов после од полицијата, исто како да беше купен од салон. Со ова сакам да кажам дека тој не е паѓал, не е газен, дека е излезен на нога.